Послушај. Пред да донесеш одлука што може да те следи цел живот, запрашај се: дали имаш право да го прекинеш животот што Аллах го создал? Секое срце што чука во утробата е живот, душа, создадена од Семоќниот. Аллах вели во Куранот: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق، نحن نرزقكم وإياهم. И не ги убивајте вашите деца од страв од сиромаштија. Ние им даваме издршка и вам и ним. Сура Ал-Анам, 651. Дали гледаш? Аллах е оној што дава риск. Не ти, не јас, не светот. Абортусот не е само одлука. Тоа е грев што го прекинува животот кој Аллах го благословил. Тоа е како да го затвориш рајот пред невино суштество кое никому не направило зло. Пророкот Мухаммед, салаллаху алејхи ва селлем, рекол: Кога ќе поминат 42 ноќи од зачнувањето, Аллах испраќа меѓу нив еден мелек, кој дава облик, слух, вид, кожа и коски. Сахих Муслим, хадис 2645. Значи, уште пред да се роди, Аллах веќе и дава душа. Не ја уништувај душата што Аллах ја создаде. Зашто тој живот може да биде твоја милост, а неговото уништување твоја пропаст. Сподели ја оваа порака. Можеби некоја мајка ќе се откаже од гревот денес. Животот е дар од Аллах. Не го прекинувај, за да не биде прекината и твојата надеж за милост.